12 ученици од прво до петто одделение од битолското село Поешево од денеска ќе учат во ново монтажно училиште. Со оглед на тоа што досегашните услови за настава во ова село се одвиваа со потешкотии, изградбата на училиштето е од огромно значење за мештаните. Станува збор за проект вреден 2,5 милиони денари, кој што се реализира со средства од буџетот на општина Битола. Тука имаше голем проблем, практично зградата во која што се наоѓаше училиштето беше руинирана. Правевме различни варијанти, имаше една помошна зграда која што често пати ја користевме за настава, меѓутоа дефинитивно по барање на мештаните од Поешево, по луѓето кои што живеат овде, бидејќи ова е место кое што се развива, ние се одлучивме да изградиме ново училиште. Значи, ова е училиште кое што ќе служи само за децата кои што се од ова село, од Поешево, и сакам да ви кажам дека е финансирано од буџетот на општина Битола. Се работи за објект кој што е една монтажна комбинација со многу цврста арматура, кој што има долга гаранција, нова дограма, апсолутно сѐ е ново, начинот на греење исто така решен. Со поставувањето на новото монтажно училиште се обезбедуваат подобри услови за работа, подобар воспитно-образовен процес, похигиенски услови, заштеда во електрична енергија, како и осовременување на наставата. Денес е најсреќниот ден за учениците и наставниците во подрачното училиште Поешево, при Централното училиште Коле Канински. Мислата е дека кога вложуваме во образованието, вложуваме за нашата иднина, за децата, и тоа е, овај добар пример го покажува дека е така. Денес учениците веќе и од денес и од наредниот ден почнуваат да учат во нови, поубави услови за учење, каде ќе се реализира воспитно-образовниот процес. Од општина Битола најавија дека во идниот период ќе се пристапи кон уредување на дворот, поставување на ограда на училиштето, како и изградба на игралиште. Со поставувањето на новото монтажно училиште во селото Поешево, локалната самоуправа излегува во пресрет на потребите на жителите од ова село.